Ако до сега се осигуруваа само депозитите на физичките лица, со новиот закон што се подготвува, ќе се осигурат и депозитите на правните лица. Ова е една од измените предвидени во новиот предлог закон за Фондот за осигурување на депозити. За да има поширока дискусија за изработка на овој предлог закон, директорот на Фондот Амир Шабани свика средба со представници на банките и штедилниците. Не се делиме тани, те гјитха банкат на вен кан пагувар 0,25% për fondin nga depozitat e qytetarëve, tani parashifet që të bëhet një formul, sigurisht kjo formul do të bëhet në konsultim edhe me përfaqësuesin e Bankës Botërore, që se cila bank të paguaj ndryshe. Se cila bank e ranguar më mirë do të paguaj më pak. Do më thonë parashifet zgjerimi i rjetës së sigurimit të depozitave, си да ендришиме тетират. Важна тема на разговор на оваа средба ќе биде моралниот ризик со кој се соочува феноменот на осигурување на депозитите, рече председателката на Сдруженијето на македонските банки Маја Стевкова-Штериева. Практично да се воспостави закон заснован на основните постулати за осигурување на депозитите, додаде таа. Но тоа што навистина сметам дека мора да го истакнам и го дискутираме со директорот на фондот е дека ние можеме во земјава да правиме да се носат совршени закони, закони кои што во секој поглед се слични или се во рамките на директивите на Европска унија, но тоа што е болка на нашата реалност е доследната примена на законите од сите релевантни фактори и тоа со што во минатиот период се соочувавме носење на одлуки од страна на правосудните органи со кои што се прават измени на закони со кои се излегува од основните постулати на принципите за осигурување на депозитите. Инаку оваа средба што ја свика директорот на фондот е прва од ваков вид од формирањето на фондот за осигурување на депозити.